Денес започна пријавувањето и запишувањето на полуматурантите во јунскиот уписен рок. На државно ниво предвидени се 35.000 слободни места во сите средни училишта, бројка значително поголема од завршените основци. Што се однесува до Штип, девето одделение во учебната 2015-2016 година завршиле 692 ученика, додека во средните општински училишта има предвидено 976 места. Уписите денес се реализираа без проблеми, а одговорните на дел од училиштата задоволни од интересот. Во Средното медицинско „Јане Сандански“ до 13 часот и 30 минути интерес пројавиле 156 ученика, а на располагање има 238 места, дознаваме од директорот Драги Илиев. До сега, еве, 10:30 часот, имаме запишано околу стотина ученици. Очекувањата се, како и секоја година, да ја пополниме предвидената квота за упис на ученици во седум паралелки. Во СОУ „Коле Мехтенин“ се запишуваат учениците во електротехничка, машинска струка, угостителско-туристичката и вршиме прием за спортска академија учениците, значи, во прва година. До сега, еве, 10:30 часот, вкупно има некаде околу 100, околу 97 поточно ученици пријавени за сите профили. Очекувањата реални и за директорите на училиштата од регионот, каде исто така, освен за гимназиско образование, предвидени се и паралелки за стручно образование. Имаме слободни ученички места за запишување по конкурс во гимназиско образование за пет паралелки, во стручно образование имаме две паралелки од по четиригодишно, едната е угостителско-туристичка паралелка, другата е текстилно-кожарска струка. И имаме тригодишно траење келнер, профилот келнер и профилот текстилен техничар. Нашето училиште, според конкурсот, е спремно да прими 272 ученика, организирани во осум паралелки, пет гимназиски и три стручни, со тоа што стручните паралелки се две во траење од 4 години, а една паралелка е во траење од 3 години. Во Пехчево во учебната 2015-2016 година завршиле вкупно 120 ученика, во Виница 150, а во Кочани 350, односно за 100 помалку од минатата година. До сега, до 11 часот, имаме пријавено 107 кандидати во различни профили. Утре продолжуваме со уписите, 29-ти, веќе на 30-ти ќе бидат истакнати резултатите за учениците кои се примени или оние кои се одбиени. Интересот е сосема задоволителен. До 12 часот и 30 минути, последните податоци од уписната комисија, бројките беа 70 пријавени кандидати за економската струка и 80, пардон, и 60 за гимназиската струка. Јунскиот уписен рок ќе се одвива и во текот на утрешниот ден, а резултатите ќе се знаат веќе на 30 јуни. Вториот уписен рок е на 4 јули, а за оние кои нема да се запишат во првите два рока, тоа ќе можат да го сторат на 24 август.